На денови пред почетокот на официјалната жетва на јачменот и пченицата, земјоделците сѐ уште не ја знаат откупната цена за оваа година. Министерството за земјоделие, значи, е должно да изготви произволни цени за јачменот и пченицата. Тоа се стратешки култури според законот и тука министерството има, значи, должност да се изготват тие произволни цени. Според Каракашев, минималната гарантирана цена треба да биде 25% повисока од производната. Производната цена, мора да имаме заштитна цена. Заштитна цена се дефинира, значи, со 25% над производната цена. Колкава е реалната цена која оваа година би ги покрила производните трошоци за нешто да остане и за земјоделците? Сите цени што се, значи, што се под 20 денари за јачмин, за пченица, нас дефинитивно не водат во загуба. Е, овде мораме да спомнеме во оваа прилика дека од страна на откупните фирми се прави една груба манипулација, се повикуваат на некои меѓународни берзи, а вистината е сосема различна. Во Македонија, значи, пченицата и јачменот како стратешки култури се дефинирани строго по закон. И точно се утврдени начинот на кој се дефинираат цените. Пченицата во државата е стратешка култура, но Македонија нема производство кое може да ги задоволи потребите. Затоа годишно се увезуваат дополнителни 180.000 тони пченица, бидејќи потребите на Македонија се 350, а годишното производство на лебното жито е само 170.000 тони.